Ексклузивно в ексклузив МК Катерина Груич, пеачката од Звездите на Грант. Атрактивна, згодна, заљубена, позитивна. Една од првите која што ни откри дека има силиконски гради. Во продолжение погледнете го целото интервју, а ние ја прашавме. Прв пат сте во Скопје, како се чувствувате? Прво, хвала вам на позив што сте ми вазали вечерас. Да, искрено први пат сам вечерас во Скопје, иако сам задушевила, да сам онако узела еден такси и рекоа обишла цело Скопје да видам како изгледа, могу речи да мало боље изгледа од Београда. Искрено одушевлена сам, така да мислам да ќе се често враќати овде. Колку сте задоволни од Звездите на Гранд, македонската публика да знае таму, до сега имате 3-4 песни снимано. Дали чувствувате конкуренција, затоа што се нови кандидати, нови пејачи, нови мутни гласови? Па баш тоа што ја мислам има многу певача кои се и певачица кои се нон-стоп појављају, баш за тоа мислам и да нема конкуренција. Могу само да кажам да ето кај неких од старих Звездите Гранда кои се моја колегиница која многу волим, мислам да кажам да се конкуренција, али они некако држе свој стил и јас свој стил, така да нема тоа да кажам неки сујете. Али овој драго ми после 3-4 песме кои сам до сада снимила да сум достигла толики успехи да се моје песме тоа свуда слушани во Србија, Македонија и Босни и шире. Да, очекуваме нешто од вас за брзо време, дали може би нов албум или нова песма? Планирам ускоро една песма од четврту да снимим, исто ќе радите Дамир Хамарович и Марина Туцаковиќ. Али за албум мислам да ќе требати мало више времена, али ја се надам да ќе биде до крај 2016 година. Изгледате преубаво, згодно, моќно, секси. Колку време поменувате на вашиот изглед, колку често се грижите, дали вежбата? Хвала пуно на комплименту. Па искрено немам времена толико да вежбам. Покушам колко могу да се здраво храним, колко ми наравно посао обогучила то. Али много времена проводим спремајучи се и шминка, и гардероба, и фризура. Тако да ти кажем, наш посао е јако, јако захтелен. Дали сте за или против пластична хирургија? Дали се е природно на вас? Дали имате може би силиконски гради, усни или било што? Дали смените нешто од почетока на Звездите на Гранд? Да, ама ти кажем, нема ништа против пластичних операција. Ја сам пристаница тога и наравно да мислим и сматам да сака девојка треба да уради, да поправи нешто на себи. А ето, ја сам, као веќе што се знају, у груди урадила две године и кај сам ушла у Звезде Гранда. Tako da, pristalica sam toga, jednostavno mislim da devojke ne trebaju da se muče, da imaju, da kažem, neke komplekse i da budu onako tuže kad trebaju da izađu negde, tako da naravno trebaju da poboljšaju na sebe što želim. Ljubitelj ste na tetovaži, koliko tetovaži imate na vašoj tetovaži, da li svi koja znači nešto? Neki ne veruju, ali imam 12 tetovaža. 12 tetovaža i svaka od njih znači nešto u mom životu. Tako da su sve na sve način posebne. I za kraj da prašam, da li Katerina je zaljubljena, da li ima dečko i da li mi smetat tije tračevi što se prišuva za vas? Da, mogu da kažem da sam jako srećna zaljubljena. Evo za 10 dana će otprilike biti godinu dana moje veze koje ću proslaviti sa svojim dečkom. A što se tiče novinara, pa nekako u početku svoje karijere, kad sam stala na prvi put na scenu Zvezde Grada, bilo mi je teško i jako krivo kada su tako novinari izvlačili neke gluposti, kada su pisali lažne natpise, naravno da mi je bilo krivo i jako teško. Imala sam jako dugačak jezik tada, ali eto, posle 4-5 godina sam navikla na sve to i shvatila da je to ipak njihov posao, da koliko god oni poštuju mene, tako da moram i jedno poštovati. Таа ни најави дека за брзо време ќе има нова песна, но и многу брзо повторно ќе ја посети Македонија. Овој пат во Виле Сеструмица. Ja sam Katarina Grujić i pozdravljam sve gledaoce ekskluziva.mk.